Се пресече лентата од новиот Дом на културата во Македонска Каменица, што ќе донесе ново поглавје во квалитетот на животот во оваа рударска општина. Старото кино изминатава година и половина прерасна во современ Дом на културата, кој денеска беше отворен со пригодна свеченост и со благослов од владиката Иларион. Со реконструкцијата и надградбата на старата киносала, која што имаше 560 метри квадратни, добивме современ културен дом со површина од 880 метри квадратни. Културата е неодвоив сегмент во градењето на европски модел на општина, сила за зачувување на националните вредности и одличен модел за комуникација, толеранција и почитување на разликите меѓу луѓето. Во Домот на културата, освен современа киносала, ќе има простории и локалното културно-уметничко друштво и библиотеката. Каменичани се задоволни што ќе имаат современ Дом на културата. Тоа значи многу за во иднина, за организирање на нови настани, развивање на културата. Работа која требаше да се случи од поодамна, бидејќи стариот дом беше доста застарен. Има потреба и со здравје да се користи. Вкупната вредност на Домот на културата во Македонска Каменица изнесува 42 милиони денари, средства обезбедени од Светската банка, а со проект за прекугранична соработка со општина Белица од соседна Бугарија ќе се набави и современа опрема за домот. Викендов на сцената во новата сала ќе настапат Бајса Арифовска и пријателите, Пламенка Трајковска гудачки квартет, Театарот Колозов, Културно-уметничкото друштво Вера Јоцич, како и локални бендови.